Економијата и инфраструктурните проекти беа во фокусот на излагањето на премиерот Зоран Заев на конференцијата насловена „Посилна регионална интеграција на Балканот“, што се одржува во Софија. Заев во Софија истакна дека Западниот Балкан е дел од Европа и дека треба да се искористат финансиските ресурси од Светската банка. Премиерот објаснува дека Коридорот 8 ќе отвори поврзување на Јадранското море со Црното, а пак доизградбата на Коридорот 10 ќе овозможи пристап од Егејското море кон внатрешноста на ЕУ и ќе биде олеснување и за македонските граѓани. Јас верувам дека изградбите на Коридорот 8 и унапредувањето на Коридорот 10, но и сето тоа што значи поврзување на овие коридори овде, ќе значи дополнителна можност за економски раст и развој на целиот овој регион во својата амбиција кон приближување на Европската Унија. Претседателството на Бугарија од 1 јануари навистина испраќа толку сериозна охрабрувачка порака, што верувам дека сите нема да ја пропуштиме можноста и да ги овозможиме сите овие причини, но и да дадеме резултат во нашето работење преку испорака на исполнувањето на очекувањата на европските институции. Во делегацијата на Заев во Софија се и вицепремиерот за економски прашања Кочо Ангјушев и министрите за финансии и за транспорт Драган Тевдовски и Горан Сугарески. Конференцијата во Софија ја отвори бугарскиот премиер Бојко Борисов и главниот извршен директор на Светската банка Кристалина Ѓоргиева, а се разговараше за гранични олеснувања во регионот, како и за интензивирање на трговијата и за перспективите во приватниот сектор. На конференцијата во Софија учествуваат и српската премиерка Ана Брнабиќ, премиерот на Албанија Еди Рама, претседателите на Црна Гора и на Косово Филип Вујановиќ и Хашим Тачи, како и еврокомесарот за проширување Јоханес Хан. Сите тие испратија порака за единствен економски регион, со што економиите би биле компатибилни наместо конкурентни.